Svetý Nikita i spovedník i episkop Chalkidonský. Во младоста се одрекол од светот и се оддалечил на монашки подвиг. Засветувајќи со добродетелта како сонце, бил забележен од црковните старешини и возвишен на архиерејскиот престол во Халкидон. Како архиереј бил особено милостив кон бедните и многу се грижел за сираците, за вдовиците и за тие што немале ништо. Кога лошиот цар Лав Ерменинот станал против иконите, и овој светител Никита мажествено се ставил во одбрана на иконите, изобличувајќи го царот и објаснувајќи го значењето на иконите. Поради тоа претрпел многу понижувања, озлобувања и затвор. Најпосле бил протеран во прогонство за вероисповедувањето и во трудови и страдања се представил на Господа за да прими венец на славата во Царството Божио. Света маченица Еликонида. Родена е во Солун и воспитана во христијанско благочестие. Во времето на Гордијан и Филип, таа преминала во Корин, каде што велегласно ги изобличила сите оние кои принесувале жртви на идолите. Кога началникот Перени и советувал да му принесе жртва на идолите, Христовата маченица му рекла: «Јас сум слугинка Христова, а кој е идолот не знам. Прави што ти е по волјата». Поради тоа била изведена на суд и била мачена со страшни маки. Кога ја фрлиле во оган од нејзиното тело, се излејала многу крв и го изгаснала огнот, а таа останала жива. Била фрлена пред лавови кои неа ни допреле, туку се умилкувале околу неа. Кога била внесена во храмот за да им принесе жртви на идолите, таа ги искршила и со тоа уште повеќе го озлобила мачителот. Лежејќи во затвор целата во рани, и се јавил самиот Господ со архангелите Михаил и Гаврил и ги исцелил раните, ја утешил и ја укрепил. Потоа била изведена на губилиштето за да биде исечена со меч. Пред изечувањето, Еликонида ги подигнала своите раце во висината и му се помолила на Бога да ја прими и да ја придружи кон овците свој во небесната ограда. Кога ја завршила молитвата, се чул глас од небото: «Дојди и тргни, готов е за тебе венецот и престолот». Најпосле била обезглавена со меч и примила венец на славата од Господа, на кого од љубов му се жртвувала како невино и чисто јагне. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум. Святый Дивен Си, поющий о Ти.